Почитувани гледачи, добар ден и добро дојдовте во уште едно ново, но последно издание за оваа работна недела на емисијата Очи во очи. Денеска сте заедно со мене, ке имате можност да зборувате на една тема, што впрочем и е као правило на оваа емисија. Така што имате две минути можност да ги искористите, да се јавите, да учествувате во емисијата и да го кажете вашето размислување конкретно за темата која што моментално ја гледате и на вашите екрани. Значи, ке зборуваме за туристичките работници кои што велат дека се пред банкрот и предупредуваат дека дури 5000 семејства ќе останат без работа. Неповратна помош преку Фондот за туризам според остварен промет во 2019 година и субвенционирање на платите од 14.500 динари до крајот на годината со 100% покривање на придонесите бараат туристичките агенции од државата. Велат дека се пред банкрот, зашто 5 месеци не работат. Сите резервации им се откажани и не остваруваат никаков приход. Ако ваквата ситуација продолжи, можно е во август, како што предупредија денеска на пресконференцијата, 5000 семејства да останат буквално на улица. За превозниците бараат да се преиспита одлуката од Комисијата за здравство и наместо 50% како што е сега, капацитетот на исполнетост на возилата да се дозволи да биде 70% од седиштата, како и до 2021 година да важи зелениот картон за 2020 кој е веќе платен, но не и искористен. Апелираме најцно, иако е време на избори, нашите барања да се разгледаат и да се решат позитивно, воспротивно на туристичкиот сектор, особено на туристичките агенции и превозниците им се заканува банкрот. Состојбата е алармантна и исклучително загрижувачка ако се земе предвид колку семејства обстануваат и се прехрануваат од оваа дејност, речи извршната директорка на Стопанска комора за туризам на Македонија, Билјана Пеовска-Ристеска, апелирајќи надлежните да ја сватат состојбата најсериозно. Таа објасни дека комората досега имаше одлична соработка со институциите и голем дел од предложените мерки на секторот беа прифатени, но тоа бил краткорочен сет согласно ситуацијата тогаш. Со оглед дека состојбата нема и не може да се поправи до крајот на годината, предлагаме втор сет на долгорочни мерки како дополнување на предходните, за кои пак бараме пролонгирање. Се работи за вкупно 9 мерки, од кои 2 се клучни. Субвенционирањето на платите со 14.500 денари да биде до крајот на годината и со него да бидат опфатени сите агенции, вклучувајќи ги оние што почнале со работа во јануари, односно оние кои немаат најмалку 6 месеци активност. Овие две мерки се екзистенцијални, социјални и ги опфаќаат сите категории на вработени, потенцира Пеовска-Ристеска. Вториот сет мерки се однесуваат и на туристичките водичи, посебно на оние кои живеат од оваа дејност и немаат друг дополнителен приход. Меѓу другото, бараат и пролонгирање на кредитирањето за една година, како и целосно ослободување од ДДВ на туристичките агенции во дојдовниот туризам. Комората вчера ги достави мерките до Министерството за економија, од каде очекуваат одговор во најбрз можен рок. Со оглед на ситуацијата, факт е дека туризмот и туристичките работници се најмногу загрузени од ситуацијата која што имаме со коронавирусот, односно COVID-19. Факт е дека луѓето и не можат да патуваат, меѓутоа и се плашат да го направат тоа, но оние места каде што се отворени границите, бидејќи секако дека не сакаат да ризикуваат ниту за своето, а и за здравјето на останатите. Две минути е времето, така што го очекуваме вашето вклучување. Дали имаме гледач? Ало? Добар ден, повелете. Дали се слушаме? Се слушаме, да, во програма сте, ве слушаме одлично, повелете. Благодарам, здрава жива. Слушайте да ви кажам, некоја интуиција невероватна, чесен збор. Еве, Господ слуша. Нема 15 минути како се врати од туристичка агенција која е лоцирана во комплексот Бисер. Добра. Некаде јануар месец ние плативме моето семејство со внуците да идеме во Грција. Што да кријам? И аранжманот не чинеше некаде 71.200. Добра. Бидна што бидна со ковидот. Значи ниту они виновни, ниту ние. Али замислете, категорички беше кажено ако не прифатиме не знам што, пари нема враќање. Добро. Најдовме аранжман во Метропол Охрид. Замислете тие 71.000 и колку беше, плюс да то платиме не знам колку, они не беа согласни со тоа. И најдовме соломонско решение,
Ја седнав во возило и отидов во Дојран, во прекрасен хотел Романтик. Значи, прекрасни вработени млади на рецепција. Им кажам, вако и ваква работа, дали имате соработка со овие Балкан Штип, да ви ги префрлат парите, за да парите останат овде во Македонија и да видиме сите, така да кажам, задоволни. Еве, сега доаѓам од таму, доаѓам од ова туристичка агенција и сето се сведе на позитивно за сите. Така да, и туристичките работници имаме разбирање кон нив, ама и они нека имат малку и кон нас и кон владата. Не може сега они да се двојат, они биле најзагрозени, ја не сум загрозен, вие не сте загрозени, што и утре и задутре ќе бидете на работа, па за истата плата. Така да, разум во глава. Благодарам, здрава, жива, пијат. Ова е вистина што ви го кажа, чесен звар. Ви благодарам за јавувањето, убав ден. Добар ден. Добар ден, ако сум на линија. Во програма сте, ве слушаме. Благодарам. Ова, кајам ја шинјика, стварно е ова за размислување, дека туристичките работници се во криза, имаат проблем со тоа што, еве сега најновото, границите се под затворија, мора посебни потврди да имаат, речеме и оние кои сака да дојдат на гости кај нас, така да стварно се во таква состојба. Меѓутоа, барањето, државата да им ги покрие сите тие трошкови, ја ми се чини дека е неразумно. Државата живее од даноците, државата живее, значи, од тие приходи. Други нема. Ако сите бараат да им државата да им плати, јас се размислувам од каде државата ќе најде пари да им даде, значи да им ги покрие тие трошкови. Меѓутоа, и туристичките работници претеруваат во некој си случај, а тоа е, да речеме, од вас, медиумите, нема да кажам од кој, слушаме, дека ги качиле цените, значи, повеќе од 50 до некои овај услуги до 100%. Па како сакаат они да имаат профит во оваа ситуација, место да се борат за повеќе гостин да имаат, значи, да дојде некој повеќе, а тие, значи, со еден збор ги бркаат. А за мене е нелогично, нелогично и неправилно. Значи, прво, сами себе не сакаат да обстојат и да си го продолжат начинот на работење. Значи, да преговарат, да има некој си попусти, да има некој си помагања, но 100% никогаш и не може се, да е поред да им се платат трошковите до 14.500 и допринос да не платят. Од каде ќе дојдат тие пари за да им се плати сето тоа? Благодарам, поздрав. И благодарам за јавувањето. Убав ден имајте. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Па не знам, ја пред некој ден истиот мове да го кажам, што ќе го кажам сега. Значи, владата треба да се откаже од данок, кај овие туристички работници. Значи, да не им го земе данокот. А со намалување, бидејќи највише данок, најскап данок взимаат преку нив. Значи, преку други фирми взимаат некој данок, ама преку туристички, затоа се пијачките по 200 денари по ова пона. Е, сега, пијачките ќе видат, да речеме, за 10% поскапи него у маркетире. И данокот нема да им го земе, али ќе си ги дават пијачките, лапачката, значи храната, ќе си ја дават со пониски цени. Не може сега, да речеме, ако некој кебап или било што таму кошта сега моментално 12-15 денари, да кошта толку ки кошта 7-8-6 денари, затоа што му редуцирал на данок. И ќе види како има народ и нема потреба да бара помош државата да одваја пари за него. Автоматски со тоа што нема да му земе данок, овој ќе мора да намали цени и ќе има плева народ. Ќе плива. А вака, нека набиваат цени. Колку набиваат цени, толку повеќе ме бркаат од него. Поздрав, пријатно. Поздрав и до вас, убав ден. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, ве слушаме. Туристички агенции, угостителските работници, кризата им тропа на врата. Јас се чудам зашто вама имаше толку пари многу украдено, а еден динар не врати, а сега имаше за туристички агенции. Тој чан и кон не врати, пари ве ги нема. Еден да осудеа, еден. Е, сега и реприза имаме. Ова власт и таа многу и на украде пари, и тука еден денар не може да вратат.
рече ова директорка на управа за приходи, каже еден ден, рече 5 милиони евра поврат на ДДВ, некои фирми кај што не постоеле, од Струмица си правиле, и таа рече, ќе корегираме, ма немој, како ќе корегираш, што треба на суд, парите во касата државна, така се грави државата. Значи секој може да кради, да не плати даноци, случајно ако го фатат, ако е мој или твој, ќе корегираме. Како не беше страм да излези да кажет тие 5 милиони евра, ќе тие сега кај 5 милиони евра одма да ги препродат кај туристички работници. Ако сакаме правна држава, пари има. Парите се во, да речам, во 200, 300 или 500 души, или да нека се во држава, таму се парите. Јас банкар сум. Не може денар еден да се сокрие. Затоа што преку граница не може да носи толку огромни пари. Се знае од банките кај излагат. Има пат, има документ. Од кај излегле од овде, од Народна банка, од комерцијалните банки. Отишло во странство, кај отишле тие пари? Кај завршиле? Не сака државава да ги... Добро, ви благодарам за јавувањето. Убав ден. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Поздрав до вас, Мартине, до 34. Поздрав и ова до вас. Ова тема денешна не да е скокотлива, но го е тешка. Ще кажам зашто. Овде се гледа дека овие туристички агенции кои постават во Македонија за туризмот, толку се вешто изработуваат и манипулираат. 5000 ќе останали без работа. Ја се извинувам. Ласка да година кога имаше екстра профит, дали и дала на државата? Не. Државата не може да биде покровител на сите трошкови во туризмот. Државата може да намали ДДВ, персонален данок, може тие работи да ги направи. Али сега во оваа ситуација, кога државата се бори за парче леп на сите да му да има, да му даде да живеат, овде гледаме уцени. Ова е уцена. Ако не, не дајте 5000 туристички работници, остава без работа. Видете да ви кажам нешто. Во оваа ситуација, никој во државата профити не вади. Секој гледа на некој начин да обстои таа фирма. Како е текстилните комбинати во Македонија. Гледате, кукавај се, таму загубите. Са не се таму, ако изгледат сите тие бизнес носители на фирмите да бараат пари, кои ќе му ги покрие? Па државата нема толкави буџети да покрива на секој 100%, да не плати ништо, па буџетот се полни на размерот од даноците. Да. И тие даноци се распределуваат на сите подеднакво. И му се враќа во одредени периоди. Така да, нека извината, ама малце треба да се соземат, затоа што и таму има политика, да знаете. Таму е влезена политика од лабоко. И благодарам многу. И благодарам за јавувањето. Убав ден. Добар ден. Добар ден, Мартина. Повелете, ве слушаме. Со оглед на ситуацијата во туризмот, јас предлагам и се слагам со веќина од луѓето кои се јавија. Оваа година на туристичките агенции воопшто да не им се взима никаков данок. Меѓутоа, мој предлог е на сите туристички градови, па и планини, почев од Дојран, Преспа, Охрид, самите градови, градоначалниците, да преземат такви мерки, почев од хигиената, значи хигиената да биде на ниво приступот на самите домаќини да биде кон гостите, дали од Македонија или од странство, да биде на ниво, за да може да ги привлечат туристите. Меѓутоа, не верувам јас. Не верувам, затоа што ние сме како народ лакоми. Почев од Охриѓани, ќе ги набијат цените, посебно кон македонските туристи.
и после ќе им биде крив дјавол од кога до година ќе се отворат границите, а може би и во меѓувреме грчкава граница ќе биде отворена и Скопљанчиштата, како што ги нарекуваат, ќе се преселат тамо во Грчка. Значи, со пристопечни цени и со никакви даноци покриѓани да стартуват и за до година да се имаат туристи. Бидете поздрави. Поздрав и до вас. Добар ден. Добар ден, Македонија. Па што да кажеме, жалам ако туристичките агенции мора да ги затворат, нали, своите, нали, агенции, 5000 семејства кои останат без работа, нема патување, значи нема и така, нема работа за тие туристички агенции, логички е дека, за жал, 5000 семејства би биле без работа. Ова не е само проблем кај нив, туку е проблем сигурно во цел свет, а поготово кај нас, ние да се ведеме гајде тука за во Македонија. Мислам дека овој банкрот кој сега се кажува, беше банкрот и пред да се јави овој, нали, коронавирус, COVID-19, пошто немаме никакви економски резултати, никаква економија. Самата власт кажува сега, или па нивните, значи, луѓе кажува дека во овие три години власта беше зафатена со надворешна политика и сега во наредните ќе води економија. Таква власт во ниту една држава нема. Секоја власт во секоја држава води во исто време и надворешна политика, и внатрешна политика со добра економија, со грижа за својот народ и својата држава, за што се и платени. Но за жал, кај нас овие никогаш не воделе добра економија, добра политика, ни надворешна, ни внатрешна. Па затоа велам дека овој банкрот кој ни се заканува на сите, на било кој начин, дај Боже да не се случи, но се плашам дека ќе биде. А се е проблем, најголем проблем е во неспособна власт која за три години едно фабриче не отвори. Каква сакате да има добра економија и да не биде овој COVID-19, мислам дека ќе имавме големи проблеми. И порано немаше некои си вакви вируси, пак имаше 200.000 луѓе извркани на улица, 200.000 семејства стана без работа. Добро, да не споредуваме пенсија. Сега едно со друго, ве молам. Значи тоа слова нема да, никаква врска. Добро, ви благодарам за јавувањето. Одиме со следниот гледач. Ова нема врска никаква со политика, нека не е. Але нека се приземи малце. Не е само одење в црква, молење, акање од земја и ајде има лепче за сите. Се работи за туризмот. Туризмот, на вистина, во овие услови, во COVID-19, е на вистина во незгодна положба. Меѓутоа, не се сите туристички работници погодени од ова криза подеднакво. Например, имаме, например, тие што се хотелиери и на која ще им е навистина дејността хотелиерска. Mm-hmm. Имаме ресторатери исто така на кој ще им е навистина дејността ресторатерска. Меѓутоа имаме издавачи на соби, кој што не им е дејността исклучиво издавање на соби. Не може тие со два и пол месеци да преживеат цела година. Значи, со издавање на некоја си соба таму. Значи, очигледно работат и нешто друго. И исто така имаме и луѓе, например, кенлери или било шо, кои шо би работели и секоја друга работа. Не би требало да би. Значи, не се 5000, во секој случај не се 5000. Дека се во незгодна положба, се во незгодна положба. Никој не вели дека му течи мед и млеко. Значи, тоа е... Не, меѓутоа, па тука и тутунчето. Ете го тале може на тутун доди. Ете, цело Прилепско поле посадено со тутун, например. Има доста многу работи што би можеле да се работат и да се извади некој денар. Не е то, толку црно како што го прикажуваме. 5000 луѓе, готово. Бројката е таа вистина. Меѓутоа, дали е вистинска? И колку од нив се зависни од... Да. Добро, ви благодарам за јавувањето. Убав ден. Туристичките работници пред банкрот предупредуваа дека дури 5000 семејства ќе останат без работа. Добар ден. Добар ден, Мартина. Поздрав.
поздрав и до вас. И до тебе, и до емисијата. Благодарам. Мислам дека ова е очекуван резултат. После се она што ни се случи од март наваму, едноставно луѓето се плашат, страф име од овој COVID-19. Дали може да се пренесе во вода? Колку обстојува вирусот на суво? Има многу неодговорени прашања. Кај луѓето и навистина стравот постои. И тоа се, дали е тоа ширење на лажни вести или не, ја не знам, али ќе го кажам и тоа дека наводно во нашите туристички центри цените биле покачени. Над она што може да се очекува. Сега нека пазат туристичките работници дека во вакви ситуации, напротив, треба да ги намалат цените за да привлечат. Инаку Социјалдемократија и Сојуз на Македонија субвенционираше плати, меѓутоа да се разбереме. Базата е на прво место, а после е надградбата во обштеството. Предност треба да имаат фирмите од производството. Ако има работа и пари во фирмите, ќе има пари за плати и за одмор секако. Мислам дека е тоа се логични работи. На крајот не би сакал многу да одземам време, али искрено, бидејќи сум секогаш за факти и за вистина, ќе посакам, бидејќи ВМРО ДПМН има денес кампања во Беро, Пешчево и Делчево. Ќе посакам успешна кампања и патот Штип, Кочани, Виница, Беро, Пешчево, Делчево, Македонска Каменица, Кочани, Штип е реновиран во последните 2,5 години. Со убав асфалт од актуелната власт, посакувам релаксирано. Добро, ви благодарам за јавувањето. Имајте убав ден. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Матиле. Повелете. Туристичките работници пред банката. Добар ден. Ве слушаме, господине. Повелете, зборувајте. Туристичките работници пред банкот. Ама не се само туристичките работници, сиве бараат пари од држава. Ја не знам од кај чана и држава да му дават на сиве пари. Сиве бараат пари, еден пари, други пари, дети, сиве пари барат. Од кај чана едат пари се да му дават, дај му на еден пари, дај му на други. Од кај чана едат пари да му дават, државата не штампат пари. Ако нема тоа, ќе фаде дека фаде некоја друга работа. Зашто не се само туристи не живеат во држава, има некои земјоделци, некои зидари, некои работници, некои копат, некои орат, некои зида, такват, швајцоват, некои се службеници, некои било што, нека фадат било каква работа. Овие сега секат, сите да се сега туристи, не може само туристи. И сега, ако туристичките агенции треба што видиш дека е криза работава, цени не навали ги. Порно да заработиш 5 динари, него да не заработиш ич. А не сега е криза, ние изгубивме толку време и се ти краваме цениве. Бубни ги цениве, урни ги. Заработи 5. Ко ќе заработиш 5, ќе дојдат и 10. Ко ќе дојдат 10, ќе дојдат и 20. Прво урни ги цениве, а не да ги дигаш сега напротив. Криза е, ќе да стасаме тоа што сме изгубили. Оно што си го изгубил, не можеш да го надоклониш никога. Тоа е оние години што ти прошле, не можеш да ги вратиш ти. Така се и работата. Работата треба да намалиш платата, да намалиш цената, за да можеш да привлечеш луѓе и со тие пари, ако не земиш 10, ќе земиш 5. Нешто ќе земиш, а ако ја дигаш цената, не ќе земиш ич. Ќе изгубиш. Добро. И благодарам за јавувањето. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Имајте убав ден, благодарам. Исто и вие. Туристички работници пред банкрот, точно е тоа. Туристичките работници загубија највеќе, може би, со ова ковидот. Знаеме, има хотели, големи ресторани, сето тоа треба се одржува, сето тоа кошта пари од една страна, од друга страна, вработените, што да ги прави, некој има 20, 30, па може 50 вработени. Тука владата излезе во пресвет, па исплати таму на работниците ни даде по некој денар таму за плати. Меѓутоа остана тука големи уште минуси и тие појаките газди, кои се поголеми газди,
ќе може да се справат со оваа пандемија, со оваа проблеми. А тие што се биле послаби, ќе мора да ги отпуштат работниците и доста отпуштија. На жалост, така е, не е тоа само во Македонија, тоа е во цел свет. Сите мораме да го поднесеме ова и да се води борба да прејде ова пандемијата, да застане, да ја снема и за да можеме да го продолжиме животот понатаму. Значи, ги охрабрувам сите, тие што може да ги задржат работените, нека ги задржат, да се надеваме дека ќе го снема болесот. Владата помага и уште ќе ги помага тие. Очекуваме дека Зоран Заев ќе остане на власт СДС и дека ќе ги помага. Ви благодарам што ме сослушате. Имајте убав ден. Благодарам за јавувањето. Исто така убав ден имајте. Добар ден. Добар ден. Повелете. Матина, почит према тебе и према целата телевизија. Благодарам. Вака има една приказна, кажува сит, гладен не верува. Ние да. Као луѓе кои што сме се снашли, кој пензија, јас се уште немам, ама очекувам во секој момент. Кој децата му од странство му плаќаат и сега кажува колку е голем. А сите тие приказни да престанат, пошто не е честно за луѓето што млади луѓе кои остануваат без работа, односно и млади луѓе кои зафатиле некој бизнес, тоа е и туристички, ова, во туристички работници, и кои што на некој начин дело тие и вложиле дел од својот имот за да продолжат со работа. Така видев. Апел до луѓето кои што го пратат овој ресор да уште повеќе размислат и направат напор за да тие луѓе да им се најде начин за да им се помогне, затоа што не е често сега сите овие работи што ние ги кажуваме како постари, тие луѓето што сега работат и што се напативе на ова работа, го знаат тоа. И да пренамена на све, и пренамена пак ќе треба инвестиции. А што правиме со кредитот што го земаме. Така да ова незавидна положба, кој повеќе, кој помалку, сме во тешка состојба, сите ние, као семејства, као луѓе, а посебно тие кои што имаат и кредит и заложени ова, имоти, така да многу е нечесно за да кажуваш приказнија ти да ти е добро. Да не е честно да ти земаш голема плата, голема пензија, кажуваш приказнија за оној што едва и не знае што да прави до утре. Така да ние постарите, честно и поштено, пошто имаме и внуци, да си ги гледаме внуците и што помалку приказни да кажуваме. Ти благодарам многу. И благодарам и вас за јавувањето. Убав ден. Добар ден. Добар ден, Мартина. Повелете. Е, вака ја ќе почнем. Ајде. Преспанско езеро. Пред ковидот уште беше готово. Цело време се намалува. Пред ковидот, пред болеста да фати, готово беше Преспанско езеро. Едно, цело време се намалува. Власта ништо не презема. Сега е можено 120 метри. 120 метри намален. Туризмот више таму готово е. Туристичките работници се готови. Ја стварно ми е жал за тој крај. Не знам дали сте биле хотел Европа напуштено, отешело цело, не личи на ништо. Ај се на Охрид да предам. На Охрид да предам. Охрид животара и пред тоа животаркаше, пред ковидот зборам, животаркаше. Сега стварно е катастрофа. Да не се тие странски инвестиции, Охрид нема. Цело Охрид ќе го напушти. Гледате што се пре, диви, градби, нема ни закон, нити, ништо нема. Дојран, некако мислам, у најсветла ситуација се наоѓа. Најсветлација, ама ковидот си го зема својот данок. Исто и таму се туристичките работници многу погодени. Благодарам, Мартина, пријатно. Благодарам за јавувањето, убав ден. Добар ден. Дали имаме гледач на линија? Добар ден. Добар ден, повелете, ве слушаме. Цело врска со туристичките агенти. Повелете. Сигурно знаеш и во Скопје и во сите градови, секоја туристичка агенција си има и свој автобуси.
Ако не има оди со туристи, обавуваат действија, возење по фирми, по градови, по села. Примерно во Битола има туристички агенции што држат фабрики со по 50 автобуси. Каква помош ќе бара таа агенција која вади милионски суми од секоја фабрика? Јас тоа го знам, пошто професијата ми е шофер. Агенцијата се води туристичка, а вози работници. И каква помош да му дај државата сега на тој собственик? Ова е абсурд. Да му дајш на ресторан, на хотел помош, ама на секоја туристичка агенција не фаќа место. Нека ревидират колку возила има секоја агенција, колку автобуси, колку превозни средства држат. Не е само ајде во пропаст сме, нека кажат бенефитите што ги земат месечно од поголемите фабрики, возат по 1000-2000 работници, а се води заверена како туристичка агенција. Системо не ни чини. Секој бара овде. Што сме ние, Швајцарија? Дај му овај, нема бара. Дај му овај, бара. Јас сум без работа 20 години. Никој не ме прашал како живеа. Ни политичка, ни никаква партија. Не сум во партија, не ми дава работа. Пиши се овде, пиши се овде. Некој избеснува од пари. Нека затвори, ако не е агенцијата, нека работи друго. Еве, јас одам и по кули работа. Шофер, бе, сега морам да одам со калџи. Срамота е ова. Пријатно. Јасно. И благодарам за јавувањето. Убав ден. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Значи, факт е дека со ситуацијата со ковидот, најпогодени се туристички работници. И тоа е вистината. Но вистината е до и на нивната неорганизирано. Пратејќи ја со овие месеци колку пари се изливаат од Македонија во туристичката сезона надвор од Македонија, пример во Грција, Црна Гора и другите дестинации, од прилика некаде статистички кажам дека околу 150 милиони евра заминуваат надвор. Кога агенциите и угостителите и туристичките работници би седнали и би разговарале на темата како дел од тие пари во оваа ситуација кога никој не можеме да ја напуштиме државата, би ги привлекле во македонските туристички места, јас сум сигурен дека до ова немаше да дојде. Значи, барем дел од тие пари, што се огромна цифра на пари, никој не можеме да излеземе од државата. Невозможно е и мораш да одиш некаде да летуваш. Доколку тие здружено размислеја како стратегија да направат и да ги привлечат нашите туристи, кои веќе повеќе години не летуваат кај нас, процентот на нашите гости што летуваат во Охрид, Дојран или Преспа е минимален. Ако го земеме пример Охрид, нашите туристи во Охрид се максимум 10% застапени. Младите, што одат на жур. Иначе, повозрастните фамилиарни луѓе напуштат државата. Епак, и знаеме, морето е море, но во оваа ситуација нема море, има езеро и тие и планини, Господ ни дал се во Македонија, така да малце нека се размислат. Јас ги поддржувам дека му е тешко, не велам не, но нема стратегија, тоа сум 100% сигурен. Не може, значи, на ако пратиш статистика, дека ти кажува дека толку пари излегуваат од нашата држава за туристичка сезона во Грција, во Црна Гора, и ти да не ги пренасмериш тие пари, дел од тие пари, да ги привлечиш нашите туристи, да му дајш понуда, јас не вервам дека, еве и мене да ми дадат понуда, сигурно ќе прифат. Како што дава за Грција, 10. Добро. И благодарам за јавувањето. Реже малку погласно во студио, ако може. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, повелете. Повелете, во програма сте. Добар ден, Мартина, сега се вклучив. Повелете, добар ден. Благодарам, бе, поздрава се ми да чизим чест Скопје. Много ми е жал за секој човек што ќе остане без работа. Да. Затоа што од тоа екзистира и се одржува ако индивидуа од себе си во живот, а посебно ако има одговорност према повеќе членови, значи за основни човекови потреби. Меѓутоа, нешто ме боли со години,
луѓе кои што навистина со цело срце и душа не сака да живеат од милост од државата или од милост од роднини и пријатели, сакат со своји раце да заработат. Со години, три децении се борат да обстанат за основни потреби во живот и да се нарекуваат паразити, да се нарекуваат безработници и така натака. Значи, нека се размисла дека никој не знаеме што ни носи животот во една секунда. Втора работа што сакам да кажам, требаше многу одамна да се размисли, што порано и се знаело да се направи, во една грана од животот, ајде така да се изразам, во една сфера од животот, институција која што е надлежна, да речеме трговија, угостителство или здравство, не е битно. Значи, треба секогаш да постои една алтернатива, ако дојде до нешто да колабира тоа, дека треба да се направи, на времето го нарекувавме преквалификација. Значи, сите ние сме одговорни за се што ни се случува. Меѓутоа, на сите угостители кои што служеле опојни средства, само да се запрашаа колку фамилии се унесреќени и колку деца биле голи, гладни, жедни, боси, а приходот од дома се носел во нивните објекти. Зошто не го стопирале тоа? Зошто дозволиле да се случува тоа? Значи, се си има свое и не сакам премногу паметна да се правам, него живеам во реалност, а не живеам во бајки. И затоа три децении се борам против некои работи, под наводници борам, да дојдат во ред. Секој човек во едно семејство работат пет члена, а некој умира за основни потреби. Дали е тоа праведност? Да. Толку од мене, Мартина. Да, ви благодарам за јавувањето. Убав ден имајте. Добар ден. Ало. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете? Чакал да се вовртат туристички. Туристички има... Господине, ве молам уште еднаш, јавете се, бидејќи врската е многу лоша и не можам да ве разберам што зборувате. Предпоставувам дека имате некој проблем, може би, со мрежата. Така што пробајте уште еднаш да ни се јавите, за да се искажете како што треба. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало, Мартина, добар ден. Добар ден, повелете. Ве поздравам, добро попладне. Поздрав. Евака, имавме пред некој ден една дискусија со вас, која почнав со она во економијата и медицината нема емоции. Еве, гледаме последиците од тоа. Денешниот ден е страшен, ако не и меѓу најстрашните. Е сега, на медицински план ние не можеме да сториме ништо, освен само дисциплина и сами да си поставиме ред. Меѓутоа, на економски план, мене ме плаши затоа што имам прилично животно искуство, работење во стопанство. Последиците од пандемијата на економски план. Стопанството ќе ни биде на колена, на нозе. Ќе бидеме буквално во нокдаун. Ова се претерано може би песимистички мои прогнози. Меѓутоа, камо среќа да не биде така. Зошто велам? Во вакви услови, кога гледаме се живо околу нас врие, еве и Грција, и Србија, и да не ги редам земите сите. Страшно е. 5000 семејства да останат без работа, просечно по 4 луѓе, тоа се 20000 луѓе. 20000 луѓе може би не се ништо за Америка и Кина. За нас да, се многу. Тоа за нас, да. А плюс тоа, јас сум свесен затоа што тој пат го минав и знам како изгледа. Во секој случај да бидеме спремни, короната ќе биде војна, барем ова со работувањето да биде битка. И верувам дека ќе ја добиеме битката. Нашите луѓе се стрпливи, вредни, ќе издржиме, немаме друг избор. Поздрав, се најубо. Поздрав и до вас, со така се најдобро ви посакувам. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало? Повелете, во програма сте, ве слушаме. Свен, со оваа тема што водите, може да кажам дека... Дали се слушаме? Да. Повелете? Може да кажам дека пандемијата е само израз на неспособност на сите влади, бил која влада да биде, и одземата и одземата, и е причина само корупција, мито и упропасување на обичен граѓан. Да, добро, ве молам, господине, јавете се уште еднаш, бидејќи на вистина не можеме да ве разбереме, затоа што имате некој проблем
со линијата, така што ве молам уште еднаш пробајте да не добиете, да се го кажете вашето размислување. Одиме сега со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Ало? Ве слушаме, во програма сте, повелете. Вак. Ајде. Прво, газите на туристичките агенции да кажат колку и дјадници имаат уплатено аранжмани, што им се пропаднат и што не можеме да отидеме нигде. Јас сум еден од тие на крв имав уплатено. Парите не ни ги враќаат, ни дадува ваучери. И решение... Добро. Каде ние да се жалиме сега? Што ви објаснија од туристичката агенција? Што ви велат? Ништо не ни објаснија, ваучери ни дадува, кога можете, све е затворено, кога да отидеме и кај да отидеме, кога сите граници се затворени. Добро. Они сега те работат со нашите пари, тоа се јадници евра. Во прашање, они што ги земале. И сега ќе плачат по телевизија и сега плачат. Добро, нели можат аранжманот да речеме ве како што се јави на почетокот од гледач кој што рече дека го пренамениле за во Македонија, во некои туристичките места. Не. Никога сме можеле да го искористиме за надвор. Ние за на крв имавме уплатено. Крај на мај, почеток на јуни. И ваучери, за пари не сакаат да слушнат, ваучери даваат, кога можете да го искористите. А ситуацијава со коронава, како што е, може и 2 години вака да тера. Јасно. Тоа е тоа. Добро. Доколку тоа беше се, ви благодарам за јавувањето. Јас верувам дека има причина поради која што не може да ви вратат пари, меѓутоа сепак повторно побарете одговори за тие ваучери кои што ви ги дале. Кој што ете, не можете повторно да ги искористите, да видите како ќе можете да си го наплатите тоа што всушност сте го уплатиле како аранжман. Односно да ви се најде некоја замена, како што рече првиот гледач, ете, за во некој од туристичките места во Македонија. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. Овде гледач прилет. Поздрав, Мартина. Поздрав. Тепам во одржавците плачи. Како? Тепан, не тепан, сите плаќа во одржава. Јас ќе да речем, јас сум пасивен барател, инвалид. 100-500 дари телесно штетување. Јаве не ми следува ваучер, чекам сега, бе, како пасивен барател, ништо фактички, не ја искористувам во одржава. 5 години сум надворот платен промо. Јас ќе да речем. Ови тепан, не тепан, сите си плаќа. Страва, цигравоте. Ја не, крава мовзнец. Некој по 5 дена уште куќето не му е вработено, а некој не знае на кој го тера. Разбирате? Тоа е тоа. Јас, да видам краток, јас сум, зашто не за другие. Па отворете тема, шо се инвалиди, под залоз за вработување сте, без банка при мај. Која логика? Сека ни е дозесен. 2 живота, на 50 години си имаме, 50 години ужива. Страмот и гравот. Некој ужива во одражане куби. Бидете поздравени, се најдобро. Поздрав и до вас, исто така, ви посакувам се најдобро. Тоа беше последниот гледач за денешното издание на емисијата Очи во очи. Останете со програмата на телевизија 24, погледнете ги најновите централни вести, токму во 17 часот. Со мене ќе бидете и викендо, во викенд изданието во ТЕК. До гледање од мене.